Мојата програма не е за враќање на Скопје во 16-тиот век, туку програма која треба да го внесе во 21-виот век. Добре дојдовте во Скопје за да му кажеме збогум на Никола Груевски. Овие локални избори се референдум за тоа до кога ќе трае власта на Никола Груевски. Секој глас на овие локални избори е еден помалку за Никола Груевски. Сега треба да го дадеме нашиот глас. После 24-ти, ако ја испуштиме шансата, џабе се жалиме, џабе плачеме, џабе кудиме. Масовно на 24-ти да излеземе, масовно да гласаме за Сојузот за еднината. На 24 март да го запалиме светлото за да видиме како паѓа владата. Никој нека не го потценува македонскиот народ. Нема оваа генерација да биде подолу од претходните генерации Македонци. Ги чека македонскиот човек своите 5 минути за одлука. Во само 5 минути, со само еден потек на својата рака, ќе им врати, ќе им наплати за сите понижувања и потценувања, за сите газења и страдања во овие 7 години. Народот е подготвен за крупна историска одлука, да сврти нова страница, да означи нов почеток. Ако сме сплотени и единствени, ако газиме цврсто, рамо до рамо, ако сме решени заедно да одиме до крај, јас на 24 март вечерта не ги чекам резултатите. Излегувам и барам предвремени парламентарни избори. Народе македонски, победата доаѓа. Победата е пред тебе. Осмели се, одважи се, пружи рака, земи ја нашата победа за нашата Македонија. Иднината сега. Време е. Сојуз за иднината.